нема да слуша Loading на Student FM, главата ќе му се сече. Здраво, драги слушатели, добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Loading на Student FM. Јас сум вашиот водител Кирил Трајков, каде што во наредните 15 минути ќе се обидеме од Student FM и од екипата на Loading да ви прикажеме многу интересни работи поврзани со геймингот и геймерите и геймерките, се разбира. Денеска повторно не претарат имам Battlefield 3 и вести кои ни доаѓаат од DICE. Имено DICE вела дека најбрзо ќе пуштат во промет позначаен пач за PC верзијата на играта, а кратко пота ќе следат и апдејти за верзиите на конзоли. Новиот пач на Battlefield 3 ќе подобри стабилноста на играта и ќе го избалансира корисничкиот интерфејс. Овој пач ќе биде пуштен за употреба до крајот на неделата. Можете да очекувате подобар сјај, стабилност, балансирање на оружјата, функционалност на контролата на единиците, подобрување во корисничкиот интерфејс и неколку подобрувања кои доаѓаат како сугестии од фидбекот од луѓето кои играат и тестираат играта. Исто така ние ја вадиме од употреба новата негативна маус акселерација, која некој од вас ја искусија. Верзиите за конзола ќе бидат достапни веднаш по PC верзијата, со оглед на тоа што за нив треба одредени постапки за сертификација за да бидат изготвени. Let's get to fighting. Сега, драги слушатели, ќе ви пуштиме на многу интересна песна, каде што на крај ќе ви кажеме што всушност се слушале и ќе биде на вид на еден тест за колкута вие сте геймери или не. Првата станува збор, ќе ви откривам дека првата песна е од Real Time Strategy Type Game, а додека пак втората песна е исто така од Real Time Strategy Game, но се до некаде и различни. Ве оставам да уживате наредните минути.
Така, од кога си наслушавте прекрасно на многу добра инструментална музика со, мислам некаде и ремикс што се вклучува пеењето во неа, но како и да е, се надевам дека веќе погодивте за што станува збор, но како што реков, на крај ќе откриам која е таа песна. Како и Battlefield 3, така и Skyrim повторно во неделната емисија на Loading. Овој пат со вест слична на Battlefield 3, односно Bethesda во рок од 2 недели ќе излезе со нов пач за петото издание на Elder Scrolls. Bethesda велат дека се подготвуваат за поголем пач на Skyrim со кој ќе се поправат голем број на грешки и багови во играта. Лично јас додека играв, налетав на неколку вакви слични багови, но искрено некои од нив не ја уништуваат играта, туку може да се каже со задоволство дека дури ја прават поинтересна и позабавна. Покрај сите поправки на овие багови, Bethesda рече дека некои попознати како на пример ударите на джедоните на кои можеме да не идеме во Skyrim и нивниот замав кој ќе балансира во вселената ќе останат и нема да се поправат. PR-от и маркетинг шефот на Bethesda, Пит Хилнес, вели дека за PlayStation 3 и Xbox 360 верзиите на конзоли се дадени за сертификација, додека пак PC верзијата ќе дојде веднаш по нив. Во продолжение, односно на Facebook страната на Loading ќе има исто така неколку видеа клипа прикачени каде што ќе може да видите некои да вие багови кои што се навистина интересни и смешни и да се посмеете, да се разбира. None shall survive. По Battlefield 3, по Bethesda и Skyrim одиме, се разбира, на уште една добра позната игра и оваа емисија не би била комплетна ако не ја спомнеме и Counter-Strike Global Offensive. Овој пат ви најавуваме дека затворената бета ќе почне на 30 ноември. По кратката пауза, Valve објави дека тие ќе ја почнат затворената бета на Counter-Strike Global Offensive за 7 дена. Велат преку пост на Twitter дека бетата ќе биде достапна само за тие што имаат моментално CDK-ови. Се уште нема најави за потенцијални доделувања на CDK-овите од Valve, но доколку се случи тоа, ние од Студент и од Loading ќе се погрижиме нашите слушатели да бидат навремено известени. Modern Combat! По веста за Counter-Strike следи редовно, како што не е секоја емисија, втората песна која имаме подготвена за вас. Како што реков, станува збор за Real Time Strategy. Мислам дека втората песна многу полесно ќе ја погодите него првата, но како и да оставам на вас да поуживате наредните 2 до 3 минути, потоа ќе се вратиме со останатиот дел од емисијата и каде што на крај ќе ви откриеме за кои песни всушност станува збор. По изслушаното што го имавме понудено за вас во Loading на Student FM 929, се враќаме повторно назад во студиото на Loading FM, каде што ќе ви кажеме дека официјално Blizzard ни вели дека на 29 ноември ќе го пушти во живо својот нов пач, односно пачот 4.3. Датата на пуштање на пачот во живо беше откриена директно од менаџерот на Diablo 3 Башиок на неговиот Twitter. Покрај тоа, крајот на секоја PvP сезона значи и почеток на нов пач. Исто така има уште една индикација дека пачот ќе ни дојде на крајот од месецов, а тоа е дека последните два билда на 4.3 верзиите се означени како релиз, односно како крајни верзии.
Првиот дел од патчот е достапен преку Blizzard Updaterот и ние силно препорачуваме да си го симнете се уште додека можете, бидејќи брзината на симнување е пристојна. Со тоа што се наближува и денот Д на самиот патч, симнувањето ќе се зголемува на играта, а со тоа ќе се намалува дозволената брзина за симнување. Патч ноутсовите уште не ви се ни приближно готови, па затоа во некое друго издание ќе ви ги представиме. Locked and loaded! И за крај мораме нешто да спомнеме, односно на игра која што подолго време не се појавуваше на интернетот и воопшто кај самите гейминг и PC магазинови. Станува збор за фирмата CD Projekt која што најави дека работат на две нови игри паралелно со нивната The Witcher 2 за Xbox 360. Најновиот инвеститор во оваа фирма вели дека имаат големи планови за наредните 4 години. До 2015 година студиото планира да направи две високобуџетни AAA игри и две помали игри во периодот помеѓу 2012 и 2013 година. Се очекува да излезат на повеќе платформи, меѓу кои една ќе биде и PC. Monster kill! Покрај се во оваа фирма ќе се фокусира на подобрување на својот Red Engine кој ќе се користи во The Witcher 2, заедно со уште некои други развивачки алатки. Во блиска иднина CD Projekt планира да издаде и The Witcher 2 Assassins of Kings за Xbox 360. Лансирањето е закажано за есента оваа година, но беше одложено за почетокот на 2012 година. Драги слушатели, тоа беше и крајот на нашата емисија. Loading се разбира, слушајте не повторно денеска во 18 часот и репризното издание во сабота во 14 часот. За тие што не успеа да ги погодат песните, првата песна беше, се разбира, изведок од opening theme на Rome Total War и од Creative Assembly се разбира, додека пак втората би требало 90% од вас да ја знаат, а тоа е дека станува збор за Age of Empires 3 main opening theme. Имате голем поздрав, имајте убава недела, од мене ви посакуваме јас Кирил Трајков и се разбира целата група и дружина на Student FM, па до наредно слушање, бидете ми поздравени и чао.